За неколку комунални проблеми Штипјани бараат брзо решение. Нивните реакции се однесуваат на следново. Во населбата Горна Железничка проблем се искршени канализациони шахти, поради кои системот е нефункционален, а се шири лоша миризба. Кога овај проблем, општината планира да го реши. Веќе е даден налог на изведувачот и очекувам деновиве да биде решено ова барање на жителите, односно овој настанат проблем кој што со неколку недени наназад се провлекува. Информиран е економскиот оператор и тој има обврска на негов трошок да ги санира сите овие настанати штети кои што се настанати на самата канализациона линија. Речено сторено, ветеното е исполнето, а граѓаните се благодарни. Голема благодарност денеска дојдеа на правија ги шахтите. Шо беа скапани на правија ги шахтите. Успеаме денеска да ги обноват. Жителите од улицата Широк дол бараат подпорен зид. Поточно кај бројот 25, за да се спречи евентуално свлекување на земиштето од под улицата, што е во тек на реконструкција. Велат дека траат градежните работи, најдобра прилика е дзидот да биде изграден. Па добро, ние ќе го проследиме ова како јавна, како информација до јавното предпријатие Стипион, кој што има надлежност за третирање на ваквите површини. Се надевам дека во рамките на нивните расположливи средства, можности, време, ќе во најбрз можен рок ќе биде решен овој проблем. Ова како информација го добивам. Да, го добивам сега како информација, ќе го проследиме исто така до надлежните институции. Се надевам дека ќе има соодветно решение со кое што ќе се овозможи пристап од улицата Ванчо Китанов до булеварот Партизанска практично. Слично барење имаат и жителите од населбата Сенјак 4, поточно станарите од така наречените шарени згради во Штип. На нив им се потребни скалила кои ќе им го скратат патот до најблискиот супермаркет. Проблем за граѓаните кои реагираат во нашата емисија Песна или проблем е и фонтаната до седиштето на Сдружението на пензионери. Тоа е токму оваа фонтана кој што ја гледате и граѓаните бараат или таа да биде во функција или потпуно да се исклучи. Конкретно наведената фонтана неколку пати досега е предмет на оштетување од страна на несовесни граѓани и во делот на електриката и во делот на затрупувањето со ѓубре и со отпадоци, така да ние секојдневно ги сервисираме содржините кои што се наоѓаат на јавна површина, вклучувајќи ја и фонтаната која што е наведена. И се надевам дека работејќи на подигање на јавната свест, овие појави ќе бидат се помалку и помалку.